Добар ден, драги гледачи! Денеска е понеделник, на сите нас омилен ден. Па вака понеделнички, ти на што ќе гледаме? Вака понеделнички секако ќе ве потсетиме на самиот старт, како впрочем и секогаш што правиме во црвена линија, што не смеете да пропуштите вечерва. Како до подобра финансиска кондиција на општините? Кои се проблемите со кои се соочуваат градоначалниците во реализација на капиталните проекти? Вечерва во топ тема ќе гостуваат Горан Герасимовски, градоначалник на Центар, и Александар Стојковски, градоначалник на Ѓорче Петров, како и Борче Треновски, универзитетски професор. Гледате вечерва топ тема со Наташа Стојановска во 19 часот и 15 минути. Тоа вечер ќе гледате и не смете пропуштате, и затоа очекувам да не ни пропуштите, очекувам со коментари за топ темата и со ваши размислувања, но не е битно тоа. Битно сега моментално е нашата главна тема, која гласи: од 10 на 7 дена ќе одат ли на работа болните и позитивните? И една дополнителна тема на ова, дали сметате дека ваквата одлука е според вас избрзана и дека ќе донесе дополнителни проблеми на терен кога станува збор за справување со омикронот. И се знае 023076677, сакаме да го слушнеме вашиот став и мислење, а верувам дека и Тео нешто подоцна и така ќе ве потсети и охрабри дека треба да бидете и поактивни на социјалните мрежи. А на самиот старт да се потсетиме на сторијата и прилогот кој што го направи нашата колешка Александра. На 12.000 лица кои имале позитивен тест на COVID-19 во изминатите 2 недели, од утре ќе треба, макар и неоздравени, да тргнат на работа. Оти Министерството за здравство пред време ги оздраве, реагираат матичните лекари. Со новите мерки кои ги усвои владата, асимптоматските да се 7 наместо 10 дена во изолација, а тие со симптоми 7 плюс 3 дена наместо претходните 20, и тоа да важи ретроактивно, настана целосен хаос во системот со боледувањата, односно во четвртокот наеднаш беа оздравени 7273 лица. Тоа се тие кои имале позитивен тест една недела до 10 денови предходно, а до утре, според пресметките на Телма, според бројот на позитивни случаи кои ги објавува Министерството, излегува дека на работа треба да се појават уште над 4000 нови кои имале позитивен тест 7 до 10 дена предходно. Или станува збор за бројка од околу 12500 лица за кои матичните не гарантираат дека сите се здрави за да тргнат на работа. Велат во хаос се и тие и пациентите на кои со административна одлука пред време им истекува изолацијата. Лекарите сметаат дека ваквата одлука е грешна и ќе донесе дополнителни проблеми на терен. Трајковски вели, или надлежните не се доволно свесни за ситуацијата, или пак се свесни, но им одговара ваков брз начин на решавање на проблемите, кој што пак ќе донесе нови проблеми. Поплаки стигнали до Сдруженијето на матични лекари, велат новата одлука направила хаос. Но за министерот за здравство Беким Сали одлуката е исправна, бидејќи не требало да остават во продолжена изолација лица кои се здрави, бидејќи омикрон варијантата имала поблаги симптоми од делта сојот. Секвенционирањето на вирусот покажа дека 90% од инфицираните пациенти се со омикрон, а 10% со делта. Сметавме дека секој престој дома над 7 дена е непотребен, бидејќи пикот на омикронот е во 5-тиот ден од инфицирањето и лицата после 7 дена или уште плюс 3 може да се активни на работа. Тука треба да се земе предвид дека лицата се јавуваат на лекар 2-3 дена после инфицирањето. Министерот тврди дека тие околу 12.000 лица кои последниве денови излегуваат од изолација не треба да се проблем за матичните. Тоа се во просек околу 100 лица по матичен и не е проблем да се прегледаат во 2-3 денови, а мале бројот на оние кои треба да се пратат на дополнителни анализи за да им се продолжи боледувањето, тврди министерот. Тоа беше прилогот од нашата колешка Александра, но јас да потсетам што вие не смете да пропуштате исто така вечерва новата емисија Тајкун во 22 часот и 10 минути. Интересна тема, мислам дека ќе ја гледаме, па очекуваме ваши размислувања околу серијата. Јас очекувам во пораки во црвена линија, ни пратите ваши размислувања околу неа, па заедно ќе дискутираме. Нормално, како што си знаете, на страна од тоа имаме и анкета што на Телма телевизија, на социјалната мрежа на Телма телевизија, на Инстаграм и на Фејсбук ја постираме за нашата денешна главна тема, подтема, па вие да ни кажете, ни гласате што размислувате. Која гласи на прашањето сметате ли дека ваквата одлука е избрзана и ќе донесе дополнителни проблеми на терен? Тина, те молам, спршите ги.
Така, за да ги прочитаме резултатите, сега на самиот старт имаме само 4 гласа за да и 0 за не. Но има уште доволно време за црвена линија, али имаме време да одложуваме, го вклучуваме првиот гледач. И добар ден. Добар ден, убав ден. Убав Благодарам. ден и секој добро, како сте? Одлично, 3 плюс. 3 плюс. Не е одлично тоа, бе, молам. 5 плюс треба да биде. Средна најдобра. Најдобре. Кој е Да. вашиот став еве со новите измени во однос на време траењето на изолација за асимптоматски? Па вака се, прво мора че не смеам ни јас ни било кој друг да ги негираме стручните лица од Министерството за здравство и Комисијата за здравство. Сепак тие се најстручни, ние не сме, може меѓу нас ке се најде и некој од пелата на медицинарите, но ние не сме најстручни да кажеме да или не. Меѓутоа сигурно они одлучиле, процениле дека е доволно 7 дена, значи да биде отсутен работникот, а после тоа да оди на работа, пак со проверка дали значи условно е здрав или не. И значи тука не би сакал да коментирам во однос на тоа повеќе. Во однос на ова болните и позитивните. Ја речем дека тие што се болни, а се позитивни, значи не треба да одат на работа. А ако значи веќе има симптоми кај одредена личност, значи тие треба да си седат дома и да користат лекарства, да ги користат упатствата од медицината и да не бидат опасност за останатите. Но не сум за тоа некој, да речеме, има знаци, има сето тоа, а да се меша со оние кои што се на работа и се здрави, значи треба да ги пренесе болеста и на останатите, а воопшто не се тие луѓе виновни да бидат утре и тие болни. Мислам треба да го почитуваме тоа. Благодарам, поздрав. Големо благодарам и дова што се вклучивте во црвена линија. Еве, јас и Тео ќе ги охрабрим и сите оние кои што можеби во моментот се затекнати, добро се чувствуваат, но се во изолација, слободно може да ни се јавите во црвена линија, да ни го откриете вашето искуство, односно дали сте ве фаќат овие нови измени, бидејќи оно што се најавува дека оние кои што сега влегуваат во изолација и секако ќе бидат законски, ќе бидат под новите измени. За нив ќе важи новите правила, односно новиот закон. Одиме со 0230766777 и сега ако сме во очекување на гледач, секако ќе направиме време и за некој кој што со чести задоволство ќе ни биде да го вклучиме, а тоа се разбира нашиот денешен гостин, доктор специјалист по семејна медицина Мирослава Дамевска-Шевченко. Имаме телефонски. Добар ден, верувам дека добро се слушаме. Добар ден и од мене, добар ден и за вашите гледачи. Драго ми е што и вака телефонски можеме да се слушнеме, значи да помогнеме да ги разрешиме дилемите кои што настанаа со оваа нова ситуација. Секако вие сте веќе одамно од почетокот на пандемијата во првите борбени линии, така да и првото прашање е врзано со измените во однос на време траењето на изолацијата за асимптоматските, кој што од сега ќе биде 7 дена наместо оние некогаш 10 дена. Дали вие како Сдружение на лекари по семејна медицина сметате дека ваквата одлука е избрзана или пак ќе овозможи подобро справување со омикронот? Значи, со промена на сојот и со тоа што е подоминантен омикронот во минатиот период, оваа одлука можеби не е избрзана, меѓутоа и не е нелогична, затоа што клиничките слики навистина се многу полесни. Да кажам дека 7 дена за пациенти кои што се асимптоматски се зузема во ред, доколку имаат симптоми, значи изолацијата оди до 10 дена. Проблемот настана во моментот што се смени правилото, а не бевме ние подготвени за да се промени, значи не бевме известени, па малку тука настана една така непријатна ситуација во еден момент, нели се сменија списоците кои што ние ги имавме и
настана малку хаос, додека да се прилагодиме на многу настанатата ситуација. Секако дека оваа адаптација ќе би се многу поедноставна ако ние претходно бевме известени од кога ќе се случи тоа, ние да си ги подготвевме нашите пациенти и тоа ќе тече се многу полесно и поприменливо ќе биде, но што е тука. Да, и одиме на нашето следно прашање. Доколку на седмиот ден настане промена во здравствената состојба, дали пациентите се праќаат на интернист, комисија или повторно ги превзема матичниот? Значи, ние ги водиме нашите пациенти си додека не се влоши ситуацијата да бара преглед од специјалист соодветен во соодветна ковид амбуланта. Доколку се асимптоматски, веќе спомнав, 7 дена со симптоми 10 дена. Доколку, значи, тоа е моментот кога зборуваме за изолација. Различно е да зборуваме за изолација и понатаму за болест. Значи, доколку пациентот има симптоми и после тие 10 дена, тој може да остане на боледување, за тоа што боледувањето до 15 дена со секако подкрепено со лабораториски наоди кои што имаат промени, оди од матичниот доктор. Доколку има потреба пациентот да продолжи со своето боледување, значи се уште не е добар, болеста перзистира, тогаш ние тој пациент треба да го пратиме на специјалист и со мислењето од специјалистот, доколку одлучи специјалистот дека навистина треба да се продолжи боледувањето, го препраќаме на првостепена лекарска комисија, која што одлучува за понатамошното боледување на тој пациент. Дали ќе оди над 15 дена и колку ќе оди. Значи, дали ќе биде месец дена, повеќе од месец дена, 20 дена. Се зависи од тоа со што се справува пациентот, односно во кој обем е тежината на неговата болест. Што ќе значат ваквите измени за пациентите, бидејќи пациентите горе-долу најчесто излегуваат да не бидат доволно информирани, особено кога треба да се конкретизира боледување и така натаму. Настана малку хаос, затоа што некој подолг период ние работевме на еден начин и пациентите беа известени и функционираа на тој начин, дека знаеа, значи беа подготвени дека нивните боледувања, односно нивните изолации ќе траат 10 или 20 дена, дека ќе одат на комисија после 15 ден и наеднаш, значи буквално во едно денонокие сето тоа се смени. Тоа за пациентите значи дека нивната изолација се крати, но доколку тие се болни, значи имаат симптоми и имаат наоди, не значи дека нивното боледување ќе се скрати во однос на потребите што ги имаат. Доколку навистина немаат некои потешки симптоми и можат да одат на работа, тогаш не им минува ништо, тие може да се ги извршуваат своите работни опрески. Ова е технички некако сработено, затоа што пациентите кои што се болни, кои што имаат пневмонија, секако дека нема да одат на работа. А пациентите кои што навистина немаат сериозни здравствени потешкоти, тие се веќе работоспособни, може да се вратат на работа. И сега, ние знаеме, матичните лекари од стартот на пандемијата бораат голем број на пациенти. Каква е состојбата моментално со зголемениот број на заразени? Дали се забележува пад на бројките? Пад на бројките јас лично не забележувам, значи постојано има во текот на денот постојано има пациенти со нови позитивни ПСР тестови кои што за жал ги прават и самостојно, односно приватно ги изработуваат. Не чувствувам во моментов намалување, веројатно ќе потрае овој пик уште малку, па ќе почне да се смирува. Се трудиме да ги опфатиме сите пациенти колку што е можно, значи се трудиме да направиме прилагодување на нашите немаат сите да кажеме ординации каде што може да се направи подолба на пациентите позитивни останатите. Се трудиме да ги организираме чакалните, се трудиме да организираме да примеме од толку до толку часот позитивни пациенти, во другиот период пациенти со хронични болести. Се адаптираме на условите, повеќе импровизација, меѓутоа тоа е тоа. Благодарам многу што одвоивте време да бидете дел од Црвена линија. Секако ве препуштаме на оние на кои што сте им на најнеопходни, а тоа се секако пациентите.
Благодарам многу, драги наши. Тоа беше доктор Мирослава Димовска-Шевченко од Сдруженијето на лекари по семејна медицина. А сега ве очекуваме вас. Токму И секако така. Тео е многу и сконцентриран да ве подготви, каде секако очекуваме да ве имаме во голем број. Така, покрај на телефонскиот број 02-307-6677, каде што ве очекуваме да звоните, ни кажете ваш став околу нашата главна и подтема. Секако ние ве очекуваме и на нашите социјални мрежи, на Facebook, Црвена линија, во меседж, односно порака или во коментари, да ни го кажете, да ни го споделите вашето размислување, вашиот став околу овие две теми. Нормално не е само таму, ние ве очекуваме и на нашите други социјални мрежи, кои се на Instagram и на Twitter, нормално, Црвена линија, и таму во меседж, порака, нормално и коментар, очекуваме ваше размислување, секако додека трае емисијата, за може додека се емитува емисијата да прочитаме вашиот коментар. И ве очекуваме да ни пратите, ако сакате, ве видиме лице со лице, ваш никнейм на Zoom, Skype, за да ве конектираме во емисијата. И ќе повторам, најважно, ве очекуваме на телефонскиот број 02-307-6677, да ни звоните и да дискутираме за денешните две теми. Зборуваме за измените во изолацијата, за некои што подоцна се вклучија. Главна тема ни изолација од 10 на 7 дена. Ќе одат ли на работа болните и позитивните? Така е формулирано и ставено на екранот. Секој јавување е 80 секунди. А што е најважно, веќе во оваа секунда имаме и втор гледач во Црвена линија. Добро вечер. Ало, добро вечер. Добро вечер, дали се слушаме? Се слушаме, да? Одлично, како сте? Добри, добри во домашна атмосфера. Мило ми е. Сакав да кажам, оти страдам од друга болест и на работа одам. Секој ден примам инекции. Од нервите страдам, депресии и такви работи. Значи, многу ги жалам позитивните од коронавирусот. Многу е жалосно да страдат од корона. Корона, мислам, треба да се искорени, веќе да помини, но имам многу позитивни. Мене ми е многу тешко, зашто изгубив родител, родителите двата, живеам сам, со другари, и многу ми е тешко. Ќе молев некако со совети, некако помош, барам по луѓето, помош да сготвам нешто, да правам за јадење, Многу ми е тешко. И затоа се јавив на Црвена линија. Значи, и јас сум болен и така болестите ми е тешко. Да. А и ве кој ќе биде да имате уште кусо време, но секако да слушаме ставот. Дали сметате дека измените ќе допринесат да биде подобро во битката со Омикрон? Го немаме гледачот, како и да е, останете и бидете добри секогаш со Црвена линија. Во очекување сме на ново јавување. Добро вечер. Здраво. Добро вечер. А што да кажеме сега, имаме јаки експерти таму, завршиле луѓето на Малоречански, на Сарамзалински универзитети. Така да сега, што они знаат, мислам, нели за лекар, што ме за лекар човекот мора да знае, нели, оториноларингологија тие работи. Сега се разбира околу тие работи и вајде одлуката му е исправно, што епидемиолози, кои се тие фактори живот, епидемиолози? Бака оториноларинголог и завршен стоматолог, како да кажеме. Значи, ние имаме многу јаки експерти во државата, значи сите се или у Њоња Тереза завршени, или у Штипскиот универзитет ондека, сите се со јаки титули, со јако разбирање, јако знање и одлично ја тумачат болеста и мислам дека они носат правилни одлуки. Мислам, што ми имаме работа со експерти од това како вие се ги наброја, имаме сјајна иднина. Здравство на високо ниво ќе не лечат. Кога ние ќе посакаме, без пари ќе се лечиме, нема да плаќаме за лекарства, за такви работи. Со ова коронава, они ги решаваат многу проблемите. Се повеќе имаш
знаеш каде ги праќаат по 20 на ден у просек у задгробен живот и така, тоа е здравството наше. Поздрав, пријатно. Поздрав и секој добро. Иве да напоменеме со Тео, се сложуваме да се држиме и секако до темата, оно што сакаме да слушнеме. Дали сметате дека ваквите измени ќе направат подобро да се справуваме на терен со пандемијата? А дали имаме и коментари активни на социјалните мрежи? Се разбира дека имаме порака, прашање од Владимир Трановски, интересно прашање. Добар ден. Дали може да кажете дали првиот ден кога ќе се тестираш се рачуна како нулта ден? По од наредниот ден се сметаат 7 или се зема и тој во вкупните 7? Благодарам. Интересно прашање, Владимир, ќе видиме. Секако очекуваме на 0230766777. Еве она на што инсистираме, ако имате во моментот сте во изолација, а се чувствувате добро, еве тука сме со Тео секако да бидеме и да го слушнеме вашето мислење и став. Нормално и затоа сега одиме со следниот гледач. Добар вечер. Ало, Да, добро Да. вечер, во црвена линија сте. ало, добро вечер. Добро Добро вечер, вечер. повелете. Дали се слушаме? Дали не слушате добро? Во црвена линија сте. Основното правило, намалете го тонот на ТВ приемникот. За јасно се слушнеме. Најверојатно не е успешна конекцијата, бидејќи не го слушаме гледачот. Добро, како и да е, еве ќе имаме информација, например во Франција ќе кажеме дека изолацијата изнесува 7 дена, па дури кај пациенти ќе кажеме луѓе кои што не покажат позитивен тест во наредните 5 дена, значи може од изолација да излезат дури и во 5-тиот ден. Така, Тина, додека го чекаме нашиот следен гледач, мислам дека е време да се подсетиме вечер што не смееме да пропуштиме А, да, на секако. Телма телевизија. Внимателно следете. Зашто баш сада овој истрага? Мислите зашто тек сад? Ваниот антихерој. Друго време, друга со правила. Човекот крв. Ово е опасно од почетка. Али сад постае баш гадно. И од месо. Тужилаштво има доушника у Сигме. Тој е некој из мојот најближег окружение. Драган Бјелогрлиќ. Дали имате идеju кој би тоа могло да буде? Не знам. Али сазнаќу. Како тајкун. Не пропуштајте ја првата епизода. Вечерва во 22:10. Ексклузивно на Телма. Како до подобра финансиска кондиција на општините? Кои се проблемите со кои се соочуваат градоначалниците во реализација на капиталните проекти? Вечерва во топ тема гостуваат Горан Герасимовски, градоначалник на Центар, Александар Стојковски, градоначалник на Ѓорче Петров и Борче Треновски, универзитетски професор. Топ тема со Наташа Стојановска во 19:15. Тоа е вечер што не смете да пропуштите. Тина, ја мислам дека ја и ти нема пропуштиме тоа, ќе гледаме. Никако, јас веќе во 22 часот и 10 минути му пишувам на Тео порака и седнувам да гледам тајко. А сега сме подготвени за Тео. Следниот гледач. Добро вечер. Добро вечер. Дали се слушаме? А се слушаме. Еве ќе се обидеме уште еднаш. Добро вечер, се надевам дека ќе биде добра конекцијата. Имате 80 секунди, се разбира време траењето на секој излагање, меѓу другото намалете го тонот на приемник. Само едно прашање имам до вас. Ало? Ве слушаме Ве сега. слушаме, ние ве очекуваме Ало? вашиот став да ни го кажете. Да, ве слушаме. Само намалете го тонот на ТВ приемникот. Ало? Да, ве слушаме. Во црвена линија. сте. Приемникот не работи, ама вие не работите. Ало? Ние ве слушаме. Ало? Ве слушаме. Продолжете. Ало? Ало? И ве слушаме, јасно и гласно. Еве напомена уште еднаш, иако многу пати повторуваме, но важно е кога ќе не добиете секако намалете го целосно тонот на ТВ приемникот за да подобро се слушаме. Одиме со следен гледач. А додека чекаме следен гледач, ја нормално ќе ја подсетам, ве очекувам и на нашите социјални мрежи, на Facebook, Instagram и Twitter, во коментари во постот за тема на денот, да ни го
да ни го пишете, ни споделите вашето размислување за денешната тема. Нормално и за тајкун да разговараме околу тоа. А, како и Тина што кажа, ве очекуваме на телефонски број 02 307 6677. Она што е новина во Црвена линија е секако и анкетата која што ја објавуваме на самиот почеток на темата која што се дискутира во секој издание на Црвена линија. Така да, еве, покрај тоа што ќе се слушаме и ќе го кажувате вашиот став на оваков начин, очекуваме да гласате во поголем број и на анкетата, а ќе ја покажуваме секако и на Facebook страницата и на Instagram. Таму ќе има објави. Така, анкетата си знаете, после рекламите ја објавуваме со крајните резултати. Но сега, побитното сте вие. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Дали се слушаме? Ве слушаме. Во Црвена линија сте, повелете. Ако сум јас на линија, Вие сте? Да продолжам. Вие сте, вие сте. секако, продолжете. Вака, се дека молчат луѓето, и че не треба изолација да има. Цело време не кидат на работа, па кој преживе. Силата е во мнозинството, во народот, во работничката класа. Се дека молчат, се полоши и полоши мерки ќе им бидат сервирани. Од болувања, Добра. од КАП-15, од годишни одмори, од плати, минималци и слично. Гледаме што се случува. Тажно. Народот не знае каква сила има, каква моќ. Нека има еден генерален штрајк, нека застанат сите. Никој да не работи. Ке ги молат. Не 7 дена, 27 ќе им дават боледување само за да им се вратат на работа. Ова е важно за човештвото. Да, вие мислите дека се деградирање, тотално. Да, вие сметате дека се лоши мерките? Мерките се лоши. Да. Затоа што работодавецот гледа што повеќе да ви искористи, што повеќе часови на работа да поминете и онда има да ефект од таа работа. Тој воопшто не се грижи за здравјето на работникот. Сведоци сме дека се неплатени давачки према државата, кои што треба да ги имаат работодавачите и сето тоа се толерира. Срамота. Благодарам. Благодарам за вашето учество во Црвена линија. А сега веќе ќе зголемиме на 90 секунди, еве да нема изненадувања, во ова издание ќе овозможиме плюс 10 секунди да го слушнеме вашиот став, за да не ве прекинуваме, еве ако сметате дека 80 секунди не ви се доволни. Добро вечер. Добро вечер. По Црвена линија сте, повелете. Како сте? Одлично. Драго ни е. Имам едно прашање, верувам дека може да ме помогнете. Овака, се работи, помалиот син имаше корона, лежеше, поголемиот син е во работен однос и не одеше на работа 5 дена. И него малку му се качи температурата, ама лесно помина. Направи тест, отиде на работа. За 5 дена му скратија 20% од платата. Дали е тоа окей, дали е регуларно, дали е со закон, не знам, дали може да ми помогнете, ако знаете, имате информација? Како да ќе биде забележано ова, бидејќи ни давате одлична идеја и за тема, па еве можеме да проговориме и да побараме секако експерти околу тоа колку се одзема за болување, иако мислам дека можеби работодавачите, некои, не сите, имаат своји правила, зависно од тоа кој како одлучува. Но дали сметате дека се доволни овие 7 дена кога станува збор за здравјето на луѓето? Да, затоа што прво се тестираше, па после му отиде на работа. А приватна фирма ли е или државна? Приватна фирма, ова веќе неколку пати се случува, таа фирма те превзема од една од друга, прави некои манипулации, господјата не знам што како, работи 6,5 месеци во новата фирма што ја отвори, Сплитер се вика фирмата, и сега не му следувало К15, не би треба најмал се 6 месеци К15 па да добие К15. Така и па, како што кажа мојата колешка Тина, прашањето е забележано.
Сега Ќе го кога поставиме. за што дискутирате, па и секој кој што се јавува, ако регистрираме дека постои поголем интерес и како создаваме тема која Да. што нели идејни творци сте токму вие. А сега на 023076677 да видиме дали имаме наредно вклучување. Оно што е најважно, зборуваме за изолацијата која што во моментот од сега па натаму ќе изнесува 7 дена за оние кои што се асимптоматски, а не како порано 10 дена. Токму така, сега мислам дека е време за малце пауза со одморче. Да, ние не одиме со тео во изолација, но одиме малку со одмор и ве препуштаме на рекламите на Телко. И се враќаме после малата пауза. Така, второ полувреме за црвена линија, она за што говориме и новите измени, за оние кои што подоцна се вклучија, ве очекуваме на 023076677. Нагласуваме од самиот почеток, би сакале да слушаме некој кој што е во моментот во изолација, а се чувствува добро, па и ве да кажа како дали е изненаден и дали всушност се слага со новите измени за време трајање на изолација на асимптоматски од 7 дена. Идеме со нашиот следен гледач. Добро. Ако немаме гледачи, како Ако немаме, имаме анкета. Се враќаме на се гласа во голем број. Така, се враќаме на крајните резултати на нашата анкета. Тема на денот, изолација од 10 на 7 дена, ќе одат ли на работа болните и позитивните? Под тема, сметате ли дека ваквата одлука е избрзана и ќе донесе дополнителни проблеми на терен? 56% имаме да, 44% имаме не. Тоа се крајните резултати од нашата денешна анкета. Ајде, тоа е тоа на кое што може да се гласа, меѓу другото ве очекуваме и со коментари, тоа се смета за гледачи, па што ме така те е подготвен да прочита коментар. Имаме прв коментар од Жана Трајковска, кој гласи: доколку пациентот асимптоматски го поминува вирусот, без некакви тегоби и по тие 7 дена направи повторен тест на терет на државата и е негативен, во ред е да бидат 7 дена. Но ако има симптоми, тоа треба да го преценуваат матичните доктори. За жал во оваа наша убава државичка секој работи по свое, без единствен протокол за работа. Тоа беше мислењето на Жана Трајковска. А јас и те имаме работа, го вклучуваме следниот гледач. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Како се чувствувате да прашам? Јас се чувствувам супер, Драго во ни. карантин. По втор пат, прв пат имав тест корона негде во септември месец и 20 дена колку беше тоа карантинот, поминав, али имав некои симптоми, малаксаност, така малаксаност, претежно тоа беше, во нозете осеќав малаксаност и така. Помина 20 дена, поминав, мислам, со карантинот. Сега, во неделата, прошната недела, значи 8 дена од денеска, се преладив. Почна носот да ми тече, прелада ко прелада, што до сега можда милион сум ги прележал. Бевка и докторката, матичниот доктор, ми рече да се тестирам. Се тестира во лабораторија, позитивен. И од тогаш сум карантин. Ми се јавија од Центар за Јавно здравје, да, и ми вика дека вие сте тестирани, позитивни сте и треба да видите во карантин. Со кого како сум бил во контакт, во ред тоа го следивме и ми рекоа ќе добијам решение, да, за карантин. Еве до денеска, а и денеска исто ги побарам да видам решение до кога, како 7, 10, 20 дена ли ќе видам. И ми рекоа, не, вика, тоа, штом немате симптоми, вика, сте окей, ќе добиете од матичниот лекар, нели, на сертификат дека си прележал и така, за да можам да се движам и да знам сум или не сум позитивен. Дали ќе треба да правам наново тест или со потврда од матичниот лекар дека веќе сум прележал. Така да, еве, значи, 10 дена скоро, 8-9 дена сум во карантин, а немам никакви симптоми. Така да, не знам сега и друга настинка можда некој ќе има, ќе отиде да се тестира и ќе плати само
нели, 1000 денари за тест таму колку е, и испаѓа позитивен. Тоа е мојот случај, мислам така. Благодарам многу што се вклучивте во Црвена линија и го споделивте вашето моментално искуство со омикронот, верувам, короната, така да, еве она за што говориме е секако измените во однос на време траењето на изолација. Го слушнавме ова искуство, ве охрабруваме со тео да се вклучувате, па и ако сте затечени моментално од состојбата, се разбира, во изолација, ве опфаќаат ли новите измени, дали сметате дека тоа е доволно, односно 7 дена наместо 10. Така и дека чекаме синиот гледач, имаме информација од прва рака. Така, тестови нема, она што е најважно се чека по 5 дена за државно тестирање, државно како што било. Да, тоа се информација од прва рака. А сега идеме со нашиот следен гледач. Додека го добиеме нашиот следен гледач, јас ќе ве посетам како ни се приклучите преку социјалните мрежи на Црвена линија на Facebook, Instagram и Twitter. Во месеч, односно порака, можете и во коментар да кажете ваше размислување за главната тема. А како што гледам, имаме и нов коментар од Игор Јанковски. Изолација од 10 на 7 дена мислам е правилна одлука и не мислам дека ова би значило дека болните и позитивните ќе одат на работа. Јас овде би спомнал дека суштински треба се почитуваат мерките. Овде би ги спомнал сертификатите за примена вакцина, дека оваа мерка и не така суштински се почитува. Мислам дека совесно треба да се однесуваме, бидејќи гледаме дека омикрон варијантата се шири се повеќе и навистина ова со ковид пандемијата веќе не знам што да кажам. Да се надеваме дека ова зло ќе исчезне многу брзо, бидејќи предизвикува како економски загуби, исто така ковидот предизвикува и ментални проблеми со независноста, што како ќе биде и пак ќе речам дека со вакцинација и прележување на заразата, верувам би се добил некој колективен имунитет со што би се избориле од оваа пандемија. Поздрав! Игор, поздрав и до тебе, ти благодарам за овој голем текст еси и твое мислење. Одиме со вклучување на следниот гледач во Црвена линија. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Како се чувствувате? Па јас сум во изолација моментално, добар сум, без симптоми. Драго ни е. Драго ни е. Така и да остане. Да, боже. Фала ви. Меѓутоа имам една замерка кон Центарот за јавно здравје, затоа што направив тест за PCR тест. Добра. И се уште ми го немаат пуштено решението, а веќе може 4ти ден. Сум така семе дома, не знаеме дали се 5, 6, 7 или 10 дена во самоизолација. Се јавија само на телефон и тие кажаа дека матичниот доктор ќе ја одреди терминот до кога е самоизолацијата, меѓутоа матичниот доктор кажа дека тој исклучиво треба да го каже да се каже до Центарот за јавно здравје. Така. Според она како се чувствувате, сметате ли дека 7 дена се доволни? Ако е без симптоми или со евентуално со благи симптоми, значи јас мислам дека 7 дена е сосем доволно во правилна самоизолација и со добра нега. Така да, вие сега предпоставувам дека во корелација со матичната каде ќе треба да излезете? Извините. Во корелација сте постојана во комуникација со матичната, верувам дека каде веќе ќе излезете или сепак ќе го чекате решението официјално? Морам да го почекам решението, затоа што по закон не смеам да излезам од самоизолација додека не добиам решение. Така, значи заклучивме дека тео треба да правиме тема околу достоењата на решенијата. Ова е веќе второ јавување со идентично искуство. Благодарам што се вклучивте во Црвена линија. Ве очекуваме, ни се допаѓа дека се јавувате и го споделувате вашето искуство, но останува уште не многу време, но сепак времето кое што го имаме 90 секунди е наменето токму за вашите јавувања. Еве, Тео, дали има нови случувања на Црвена линија? За жал нема, но јас лично ве очекувам да бидете поактивни на социјалните мрежи денеска, за да прочитаме ваше размислувања. Ако се срамите да ни задзвоните преку телефонскиот број 02 307 6677, да ни пишете порака или коментар. Но мислам дека следно имаме и гледач на линија. Добро вечер. Дали се слушаме?
Како и да е, она за што говориме се секако измените кои што се случуваат во однос на битката со ковид, односно време траењето на изолација. А ние повторно ќе ве потсетиме вечерва особено чести задоволствени, бидејќи секако не треба да пропуштите во 22 часот и 10 минути стартот на најфантастичната српска серија Тајкун. Како до подобра финансиска кондиција на општините, кои се проблемите со кои се соочуваат градоначалниците во реализација на капиталните проекти. Вечерва во топ тема гостуваат Горан Герасимовски, градоначалник на Центар, Александар Стојковски, градоначалник на Ѓорче Петров и Борче Треновски, универзитетски професор. Топ тема со Наташа Стојановска во 19:15. Les clandestins, qui sont-ils? Où opèrent-ils? Combien sont-ils? Peu de gens peuvent répondre à cette question. Seuls ceux qui travaillent au bureau des légendes savent qu'il y a 9 clandestins dans le monde. Je suis le seul à savoir qu'il y en a un 10e. Et que c'est moi. دوست دختر شاپور. این دختر از اوناست که خوب بلده عشق و حال کنه. بتتنفس كله محسوب حسابه. Si on te dit que je suis un traître, c'est la vérité. J'ai trahi mon pays. J'ai menti à mes amis. Шпионскиот трилер Биро. Вечерва во 20 часот и 15 минути ексклузивно на Телма. Зашто баш сада, мој страх? Мислите зашто тек сад? Урбаниот антихерој. Друго време, друга су правила. Човек од крв. Ово е опасно од почетка. Али сад постае баш гадно. И од месо. Тужилаштво има доушника у Сигме. Тоа е некој змог најближе во окружение. Драган Бјелогрлиќ. Дали имате идеju кој би тоа могло да биде? Не знам. Али сазнаќу. Како Тајкун. Не пропуштајте ја првата епизода. Вечерва во 22:10 ексклузивно на Телма. Тео, подготвени сме да превземеме гледачи. Нормално. Не одложуваме и велиме добар ден, подобро да речам добро вечер. Дали се слушаме? Добро вечер. Намалете го тонот на ТВ приемникот. Основно правило. И дали ве трета среќа, добро вечер. Оно што е исклучително важно за да не слушате мене и Тео и да знаете дека сте вклучени, секогаш кога се јавувате, исклучете, односно намалете го тонот на ТВ приемник. Намалено е се. Ајде, сте одлично, ве имаме. Како сте да прашаме? Супер, да е Драго боле, ми. нема да валја. Па е Поздрав. боле. Ја немам ни корона, ни морона. Седам дома, ништо не ми е. Да сте живи и здрава. Така и да остане да бидете здрави и живи. Така, ајде, чао. Еве, кратко и јасно. Оно што е најважно е секако здравието пред се. А да видиме дали го имаме се уште и вториот гледач кој што ни го јави од режија. Не, Добро. но имаме коментар на нашите социјални мрежи. Имаме коментар од Ана Колевска кој гласи: и да не се добие решение за изолација и да се нема симптоми и лицето треба да се изолира 15 дена, најсигурно бидејќи во системот се води како позитивно лице. Меѓутоа, што се случува? Луѓето што се тестирани со позитивен статус немаат добиено решение, се движат слободно и заразуваат. Затоа и да си тестиран и да не си, штом си настинат, седи си дома 10 до 15 дена. Еве, став, коментар, тоа е практично и вклучување во црвена линија од Ана Костовска. Но како и да е, Колевска. барем, да, според министерот за здравство, и веќе потсетиме господинот Беким Сали, одлуката според него е исправна, бидејќи не треба да останат на продолжена изолација оние кои што се разбира се здрави, односно не се комплицира, односно не се влошува нивната состојба по 7-миот ден,
практично остануваат асимптоматски. Да, идеме сега со наш следен гледач. Да, добро вечер. Добро вечер. Како сте? Добро вечер. Извинувам, како може да немат тестови, а ја утре изолацијата ми завршува? А ја без тест на работа не можам да одам. Тест. Мислите на решение? На решение добив. Него уште еден тест ми бара на работа. Дека немам корона. Така. А како ќе одам утре на работа? Решението не го признаваат? ПСР се чека? Решението го признаваат, ама бараат тест. Повторно тест. Да, повторно ми бараат тест. Ја денеска бев, системот не чинел, утре пак да одам, се чудам што да правам. Од работа ќе ми избркаат. Ова е, не знам, а ми беше 10 дена, сега ми го скратија 7 дена. А од 24 сум дома. А сега на 8 дена, а 10, требаше во среда да одам, мене ми го скратија за утре да одам. Значи, според ова ја не знам што е со ова, со овој систем, со ова, не знам што да речем. Ова е глупост и во здравствениот систем и во све. Затоа ние губиме работа, господине. Тие работи многу млади остана без работа. Тоа е срамота. Која држава имаме? Која здравство го имаме? Зашто плаќаме здравство? А се приватно се лечиме. Ова е срамота. Одиш на лекар, ти вика чекај, има време, ти умираш, ти вика чекај. Благодарам што се вклучивте во црвена линија. Да. Тоа е понова мора да прифатат од работа? Ја како што сме информирани ние? Така, решението сега го издава Центарот за јавно здравје, така да тоа е финална одлука, но еве и дознавме и вакво нешто. Како и да е. Благодарам за сите оние кои што се вклучија во црвена линија. Секако утре повторно со нова тема ве очекуваме во уште поголем број и гласајте на анкети и коментирајте понатаму на нашата Facebook страница. А сега, како што си знаете, го оставаме во сигурните раце на Готвиме со Маја. Довидување. Чао, чао.